Уште едно издание на Гараж Ривајло, а во него уште рок музика, уште забава и запознавање со уште рок бендови, кои уште и понатаму се борат за сите инструменти на гитар хаус. Јас кога ќе го видам следниот бенд се нешто на Мурисни на Дорсима во сега. Чујте ги и вие, Бегдор бенд на Дорсима. Значи, бендот како ви се вика? Бегдор. Од кога постоите и шо беше идејата да се крсти така бендот? Дал Дорсима Атлијани? Од кога постоите и шо идејата да се крсти? Па, бендот во ова формација постои негде околу една година. И излезе името од песна од Да Дорс. Да Бегдор, мен па така ли се бенди са и се ставихме на кованица. Знаеш ли дека сега и ти се влезе во категоријата на ритките, што до Дорс ги викаат до Дорс. Што треба од Дорс да ги викаат, а не до Дорс. Добро, може да и така ми се погоди во момент. Случајно среќа. Ке официален и литературен. Да, да, да. Ако не вземаш микрофон, кога ти збориш джаве си кажа, исто кој ми се кажа. Не, нема, добра. Нема никој ништо да не му кажува, сите мина да ми кажува, да отиде интервјута. А колку време значи постоите вие? 2-3 години во оваа постава која што се? Во оваа постава околу една година. Една година? И за оваа една година шо колку? 6 месеца? Добре, ба. И за оваа една година си настапувате редовно, правите свирки по Охрид, по други градови на Македонија. Во Куго и во Охрид и во околните градови, Битола, Прилеп, Струга. Многу често? Па, прилично често. Second baby.
a real tribe that got me some security. Hey, I'm a big smash, I'm going down for infinity. Yeah. If you think I sit around as the world of mine, you think it like a fool, cause it's a guess or do or die. Out there is a fortune waiting to be had. You think I let it go, you're mad. You got another thing coming. You got another thing coming. You got another thing coming. Ай, некој друг нека ми каже синјака, не, извини, а он нека ми каже синјака. Кај настапував ти каза си пружав за синјака на цирка. И не мефте. Вечер. И па како си помина ти снимки, шо мраќа? Ја супер се помина в снощи. Иначе не бевме снощи на цирка. Само он неке овде када се приключи пијени и дружија, нешто му фали од цирка. Кажи шо си правил цирка одма. Неки да знаеш. Кажи. Те прашувам, пошто сакам да знам, кажи. Си легнав ма рано од Гиздал фестиве си стоширав и си дегна. Ај останали да кажете ми шо правите си нека? Ништа. Кажа за ништа? Ти кажеш шо си правил си нека? Ама се, не гледаме тумо, ништа. А, гледавте Граш Ревел си нека? Гледавме. Да, гледавте? Много як. Много як. Че вие рекавте нешо много, много не вежбата? Али кога вижбате, вижбате овдека у оваа гаража, да. Рокирџиско е мало, но зашо рокирџиско? Па шо луѓе во стигна дикнала од времето да... Ова е крив шо е рокирџиско мало, зашто од мал почна тој да ошири се рокирало во мало. Имаш луѓе рокирџи, нешо што се бават или? Не, те згари се појки. А ти као нешо фин дечкици преку ден со кручиве и... Дади брат, а ви чизми на штикла од 6 години чизми? А, овие се мој. Дај ги набор. Овие мој се ги носе влани на Василица. Да, и сега тоа е. Дај ги набор, ви кажем, а тај ги набор. Овие се од Себо Папуча. Поздрав за Себо! Ајде, кога е по-згодно за свирење у гаража, лето или зима? Исто. Пролет. На пролет. Не е згодно. Да, не е згодно, не е згодно. Да, малце е клаустрофобично, ама... Кога? Колку често се пролета? Та за бенца, 6 месеци или кога? Шо прашање? Шо прашање? Колку често се пролета? Ало, дохрит мене, не знам ско. Добро, извините! Колку често пробувате свирки? Проби колку често правите. Музички проби! За музика правиме. Не за нас музика. Ladies and gentlemen, from Mofrin, Macedonia, to Backdoor Band! Yeah! Keep your eyes on the road, your hands up on the wheel. Oh, keep your eyes on the road, your hands up on the wheel. Yeah, we're going to the roadhouse, gonna have a real, a good time. Let it roll.
soul, alright. You gotta roll, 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 I drill my soul. You gotta bow, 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 give up your vow, give up your vow. Save our city, save our city, right now. Well, all the work I did this morning, and I got myself a beer. Well, I woke up this morning, and I got myself a beer. Well, the future's uncertain, and the end is always behind. Let it roll, baby, roll. Let it roll, baby, roll. Let it roll, baby, roll. Let it roll. Odobrite se sitaj. Izdavate sopan? Ne. Sredeno. Šta ćemo sopan? I doznajte si te počeo mu šalo se. Evo ga su njerče. Upres, zivno se si te ravo. Legli smo ja zvone sve. To muzika bi to? Samo to je muzika. I koliko ti čini od veća? Ili na 10 dena bi zavaš? Kad se dovoljeno, da to zavite. Od čovjeka ti je od drugi ravo. Što funkcionira bolje u opet? Da se bavit sa muzikom i da izdavaš apartmani, stovi, stanovi? Misliš od financijske aspekte? Da, da. Što je to spatilo? Malo je to spatilo stanovi. To je da, ten prav muzičar što gdje kaže. Da, ama nema lova od rock and rolla, znaš kako je to. I uvijek prisli, živ ili mrtav? Živ. Ne, i uvijek prisli je živ, da ili, da ili ne? Živ ili protiv? Ovo je li dečko, ovo je li će blizom sve uvijek svoji, da hoćeš da napačeš. Elvis je džip. To čekaj, da zašto, kada je, što pre? Slušnav teka zajedno sa nekoj drugi bitni paci, na nekoj ostrovile, ili smrznati zajedno sa pol tovog bi. Gitara? Zapadete ali informaciju, vraćate se lično, kajde. Evo, opet te. Čekaj, gitara, neka mi kažeš. Gdje ne mrtav da gledam gitara? Ali evo, včera gledam emisija posljednje 24 sati, znam da ih je mrtav se, kada znam ja. Takav slučaj u emisijeta? Pa da. A tvoj je stav takav? Moje stav. I da je neko mrtav, za mene žive će mi go slušat. Gdje sada će mrtav? Govožavam, ne znam se. Ti kažemo li to da se ličeš nekako? Pa mnogo ljudi da je tako da je ličeš nekako. I ti je kek, ok, ko čuješ šta? Pa i tebe gdje te kjera da ćeš biti čipom. Nije ne, ljubi me, ali bez slone. Nije sme Backbone Band. Rocky the bell. Hey, my
I'm on a highway to hell.